Драги гледачи, во овој скеч сега ќе гледате за странските јазици, што ние во нашата независна Република Македонија како жители, ние ретко знаеме некој збор странски, мислам сите, а голема донација доаѓаат од странските држави, да и ние се малце посветиме, затоа што сакаме да идеме во Европа. Да точно еден Французин ти рече бонжур, ти не знаеш што е. Нормално ќе му рече добар ден, ако знаеше бонжур. Меѓутоа, не е само тоа. За да тие донации што доаѓаат, да не се злоупотребуваат тие пари, да секој граѓанин, па сега зависи од годините колку ќе свати тој странски јазик. А многу е користен, затоа што сите држави од цела Европа и цел свет, мислам така, доаѓаат, и од тука ние сме мост на Европа. И ние мора да знаеме некој јазик. Никој не не познава во светот кој сме ние Македонците, кој е Македонија. Кој ќе знаеме некој јазик, некој странец кој ќе ни праша, мораш да му одговориш, не мора, мораш, мислам, онака се вика, да му одговориш на негов јазик, што те прашува странски. А доволно ние добиваме донации од светските фирми, мислам од Европа, се дека, за тие пари да научиме некој јазик. Да не се фрлат тие средства џабе, да идат по школите, мислам така, и да има некои семинари кои што стварно да се научи некој странски јазик. Тоа е корисно. К15!